Џип започна со интернационализацијата на моделот Командер, првично развиен и понуден само за Латинска Америка. Под ознаката Меридиан, тој сега ќе биде лансиран и во Индија, по што ќе следат најмалку уште Австралија, Јужна Кореја и Јапонија, иако не е прецизирано кога. Токму ова создава дилема дали Командер или Меридиан, како и да се вика, ќе пристигне и во Европа. Предуслови за тоа има, бидејќи е базиран на Компас, кој се произведува и во Италија. Од него се разликува по зголемената должина за 35 сантиметри и за половина од тоа меѓуоскиното растојание. Дополнителниот простор е искористен за сместување на трет ред седишта, што е опција која купувачите во одредени земји од Европа често ја бараат кај ваквите возила. Во Бразил е на располагање со 1,3 литарски турбобензинец со 185 коњски сили и погон на предните тркала, како и дволитарски дизел со 170 коњи, кои преку деветстепена автоматика се пренесуваат на двете оски. Треба да потсетиме и дека сегашната генерација на Компас го започна својот живот токму во Бразил, каде најпрво беше представена.